Голем работен ангажман како наследство доби кочанскиот градоначалник Влатко Грозданов, а да го санира ќе му требаат милиони и многу работа. Станува збор за голем број руинирани, почнати и незавршени со градба улици и улици каде со децении ништо не е направено. За сето ова кај него стигнуваат секојдневно граѓански реакции. Како најкритични се улиците во централното градско подрачје, улиците Илинденска, Иван Иванов Балашо и други. Во моментот ги сумираме сите резултати кои ни се потребни, ги детектираме каде што имаме оштетување на улиците за да ги поправиме. Потоа се изготвуваат сите предмер пресметки околу улиците кои ги имаме ставено во програмата за оваа година за асфалтирање. И службите работат интензивно, се очекува само временските услови кога ќе ни дозволат да го реализираме и тој дел. Во меѓувреме, пред градежната сезона да биде активирана, за прв пат по подолго време беа исчистени депониите помеѓу Трајаново трло и Усова чешма. Градот комунално полека се уредува, а јавното комунално претпријатие Водовод полека со активностите покажува дека е присутен.